откако мигрантите на територијата на Република Северна Македонија биле пренесувани илегално од територијата на Република Грција преку така наречената зелена граница во околината на Гевгелија и Дојран, со помош на водичи биле носени на однапред договорени локации и оттаму биле префрлани до автопатот Куманово граничен премин Табановци. Таму биле прифаќани од други лица кои што биле исто така членови на оваа организирана криминална група.